Злоупотребата на службени возила за партиски цели стана вообичаена пракса и вице-премиерот Бојан Маричек, по теркот на колегите од владината гарнитура, службената Шкода Суперб, Маричек го донесе до канцеларијата на Дигво Карпаш за да се потпише за председателската кандидатура на Стево Пендаровски. Откако му даде поддршка на Пендаровски, Маричек застани пред медиумите за да даде политички изјава, а потоа со службеното возило си замина. Од неговиот кабинет признаваа дека вице-премиерот со владина кола вршел партиска активност, но така било поради неговата набиена агенда. Ве информираме дека вице-премиерот Маричек вчера го користеше службеното возило поради серија службени состаноци, а измеѓу нив беше и до канцеларијата на ДИК во Карпош. Во меѓувреме, новоизбраната шефица на антикорупцијска Татјана Димитровска цел ден е зафатена и нема време за одговори. Во телефонски разговор за Алфа рече дека е на состаноци, па одговор ќе дала подоцна. Ниту буква од одговор на прашањето што ќе преземете во врска со злоупотребата на службиното возило со кое вице-премиерот се појави на партиска активност. Не е првпат функционерите да си ги употребуваат службените возила за партиски цели. Минатата година владеачкиот СДСМ во дворот на партиското седиште најавуваше кампањата рамо до рамо, а повеќето министри и кадри на партијата од владините канцеларии до партиското седиште дојдоа со службени коли. Меѓу нив беа министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска, вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики, а по него последен пристигна и поранишниот премиер Ковачевски. Службени коли си користи министерот за политички системи Артан Груби. Пред две години тој во Мала Речица на состанок на ДУИ дојде со владино возило, а за тоа доби само опомена. Неодамна и службеното возило на премиерот Талат Џафери беше паркирано на плоштад додека тој пиеше кафе.